Нема заболени од хепатит А или заразна жолтица во општина Кочани. Болеста што минатата недела беше регистрирана кај повеќе лица во соседниот Штип и поради која тие беа примени на лекување во тамошната клиничка болница, го вклучи алармот и за кочанските здравствени работници. Превентивни совети и мерки веќе се преземени на терен, посебно во училиштата, пред почетокот на новата учебна година. Резултатите од следењето на здравствената состојба на населението од нашата општина се поволни, односно нема место за паника. Од Центарот за јавно здравје велат дека не е регистрирано присуство на вирусот на хепатитот од типот А на подрачјето за кое тие се надлежни. Според пријави за заразни заболувања од страна на кои доставуваат матичните лекари и секундарна здравствена заштита, во Кочани немаме до сега достасан пријава за заразна жолтица. Ширењето на жолтицата нема да го одложи почетокот на учебната година во местата каде што таа е регистрирана. Сепак, остануваат во важност апелите од стручните служби да се внимава на личната хигиена, на одржувањето на хигиената во домот и санитарните јазди, редовно да се мијат рацете пред јадење и особено после одење во тоалет. Исто така, се препорачува свежото овошје и зеленчукот пред употреба добро да се измијат и да се користи проверено исправна вода за пиење.